Во ексклузив ке гледате. Од денеска започнува Сергеј Манијата. Ексклузивно вклучување во живо од Сити Мол. Сузана Турунджијава за односот со Маленко и свадбата на ќерката Лора. Не беше ни поканет за тоа што Лора одлучи дека не треба да биде поканет. Згодни фудбалери наменито на Елена Ристаска. Гледајте ексклузив вечерва 18:30 на 1 ТВ.